Фирма за складирање и третман на отпад во Струмица доби казна во висина од 18.000 евра затоа што палеле електрични ротори од моторни возила, за да ги извадат бакарните елементи. Случајот е констатиран од Општинската комунална инспекција, која во присуство на полицијата вршела вонреден инспекциски надзор. При инспекцискиот надзор утврдено е дека отпадот се согорувал на отворено во кругот на компанијата каде што се складирал самиот отпад. Покрај за правното лице, казна во висина од 1000 евра е изречена и за управителот. Екоактивистите во Струмица бараат почести контроли не само на компаниите за третман на отпад, туку и на другите индустриски капацитети кои имаат А и Б интегрирани дозволи, но и дополнително опремување на инспекциите. Сме свесни дека само со постојан притисок и само со постојано укажување и запознавање на луѓето со проблемите ќе има некакви реални конкретни промени. Нашите главни три барања и мотиви за оваа блокада се следните. Значи, да престане загадувањето, да почнат оние што треба да постапуваат, да постапуваат, да почнат веќе со казни, ако треба и со затварање на објекти, ако треба и со затварање на физички лица кои предизвикуваат пожар. Втората работа е тоа да ги запознаеме граѓаните што е всушност големата, кои се големите последици по здравјето на луѓето и на околината. Од општината најавуваат дека инспекциските контроли ќе продолжат и во наредниот период со засилен интензитет, со цел заштита на здравјето на граѓаните и подобрување на квалитетот на амбиенталниот воздух.